Знаеме дека Хрватска е најголема репрезентација и еден добар тест за нас. Да видиме, нели, како што покажавме и порано, дека можеме да се носиме со поголеми репрезентации. И еве сега имаме, да кажеме, еден тест, да покажеме повторно дека можеме да играме против вакви репрезентации. За нив е ова сигурно исто тест пред Европско првенство, што сигурно знаат и они и мислам дека и они мислат за нас дека ние сме еден добар тест за нив да видат и они, нели, до каде се за да се припремат добро за тоа Европско првенство и мислам дека ќе биде добра утакмица. Мислам дека селекторот нивни сигурно ќе, нели, ќе стави играчи кои што, нели, он и може да и планира да ги игра на Европско првенство и мислам дека они ќе се подготват добро и мислам дека ова е исто еден добар, како што кажав, тест и за нив и ето и, нели, да видат што и како, до кај се да се припремат за Европска. За нас е, ја мислам, како што кажав, добра утакмица да покажеме и ние дека, ете, нели, до каде сме со нашите идеи за понатака, да видиме и за, нели, што не очекува понатака во Лига нации. Па ја искрено стално од секогаш верувам во добар резултат и, нели, ја мислам дека и цела наша репрезентација секогаш идеме да направиме ние добар резултат и се надевам дека, ете, и ќе пробаме и ќе одадеме максимум за да дојдеме до добар резултат. Секако иако е пријателска утакмица, но за нас не постои пријателска утакмица, секоја утакмица за нас е, да кажам, важна. И ете, мислам дека ова ќе биде добра, стварно добра утакмица да се изигра и да уживаме во нејзе.